денеска повторно се собравме во знак на протест на за одлуката на менеджментот на МПМ за намалување на платите на вработените. Денеска поднесуваме реакција од синдикатот и со укажување кои се постапки се прекршени при носењето на оваа одлука. За жал, политичките и бизнес елити во оваа земја правдата, правосудството ги третираат како самопослуга и ги взимаат деловите кои што само нив им одговараат. Во конкретниот случај, работодавачот може да намали плати, но само доколку предходно поднесе програма за надминување на тешкотиите која што е консултирана, усогласена и одобрена од синдикатот. Ние немавме можност да се видиме со менеджментот на МПМ од јуни, од 26 јуни, испраќаме и официјални барања кои што се архивирани, но на тоа немаме никаков одговор. Дополнително, одлуката за намалување, времено намалување на плати подразбира и обврска на работодавачот по истекот на тој рок да ги надомести средствата што се намалени во платите. Тоа никаде не се споменува. Наспроти тоа, работодавачот уште вчера попладне при истекот на работното време ги принудуваше вработените со усно доставување на анекс и нов договор за вработување, за кој што знаеме дека доколку не биде подпишан, течат законските рокови по кои може да биде активирано отказ. Така што една од пораките која што ние овде како синдикација имаме е дека ова веќе не е приказна само за една одредена фирма. Ова е приказна за односот на силните, на моќните кон човечките, бидејќи работните права се човекови права. И одговорот и отпорот кон нивното кршење и исходот од оваа неравноправна битка, бидејќи ние не сме наивни, знаеме дека моќта на политичките и бизнес елити е голема и оттаму нивната игноранција и арогантен однос, од овој исход и од нашиот однос и од нашиот еснавски однос како новинари зависи и како ќе се однесуваат кон другите медиуми и кон сите поединечни други фирми и работници во оваа земја. Што доколку не го подпишат анексот или новиот договор? Така како што е сега концепирано со фузија на неколку правни норми, следува отказ.